Отимања, кавги, тезични ситуации викендов се случуваат во полињата во Свети Николско, каде водокорисниците едни на други креваат рака за да ги наводнат сопствените површини. Поради ваквите состојби, подружницата Брегалница при АД Водостопанство на Република Македонија излезе со известување дека има сериозни проблеми со дистрибуцијата на вода за наводнување на територијата на ХМС Брегалница, особено во Овчеполскиот регион. Иако за наводнување на околу 3300 хектари земјоделски површини по десниот магистрален канал, потребно е да се дистрибуираат од 3,5 до 4 кубни метри вода во секунда за наводнување, подружницата Брегалница моментно дистрибуира по 5,5 до 6,5 метри кубни вода во секунда за водокорисниците од Овчеполскиот регион. И покрај двојно зголемените количини на вода испорачани по десниот магистрален канал, согласно планот за испорака на вода за наводнување во денови и датуми по населени места и главни зафати, за кои се информирани сите водокорисници од тој регион, водокорисниците од селата Ерџелија па се до Каратманово немаат континуирано вода за наводнување. Планот за испорака на вода за наводнување не се почитува од одделни водокорисници, и тоа најмногу од водокорисниците од селата Врсаково и Мустафино, кои самоволно пуштаат вода за наводнување од објекти на водостопанство, а притоа дури и физички ги напаѓаат вработените, односно водоредарите, и им се закануваат, за што се пријавени во полиција. Ситуацијата е алармантна, вработените забележале дека во село Мустафино се наводнуваат дури и стрништа само со единствена цел за полесно орање на истите, поради што водокорисниците, почнувајќи од селото Ерџелија па се до селото Каратманово, немаат вода за наводнување на земјоделските површини. Со цел да се фатат сторителите, екипа од вработени од подружницата Брегалница заедно со директорот во вечерните и ноќните часови вршат постојани обиколки на теренот.